Упичку матърн! От кога знаеме за себе сите се плашат от нас? Како иначе да ја протолкуваме омразата која имаат кон нас и желбата за асимилација? Народ, ей! Еден грз народ и мизерија. 1.300.000 души сме во Македонија, македонци, и еве преку глава уште милиони кусур нека сме по светот. Е, 2 милиона нека сме. 3 милиона луѓе, ама диаспорава не се смета како доматин шо прај белја. Тоа сме ние тука тукашниве. До нас 3 милиони албанци од Албанија, па 2 милиони косовари, читај пак албанци, значи вкупно 5 милиона, па 11 милиони грци од оздола, па 6 милиони бугари и год горе, како шлак на тортата, 8 милиона срби! 30 милиони луѓе се уплав од 1.300.000 македонци. Се права да те снема, не признава јазик, нација, држава, сакаа да ти земат. Абе, те вакви сте биле, те северни, те слава македонци, те јужно срби, те бугари, те лево маде бричено, десно маде зараснато, те десно колено, онаа работа на точак и така натаму. Во состојба се црниот ѓавол у брачен кревет да го примат само нас да не унесреќат. И си викаш како нормален македонец. Шо им е бе проблем на луѓево? Шо им е тешко да кажат кој си? Ајде да соработуваме, ајде да се дружиме. Напротив, нонстоп некоја шизофренија, некоја психичка состојба на подвоени личности кои официјално глумат, а однатре те мраза до коска. И свикаш работава е за стручен надзор, за конзилиум, психијатри. Нормално не може цели народи да испратиш ти на психијатар, ама ај си викаш, како тоа функционира на поединци, па да споредиме. Еве, кога имаш проблем со контрола на гневот или со омраза, или едноставно си психопат, сакаш некого да уништиш, да го нема, одиш на психијатар. Или не одиш на психијатар. Не ја зимаш терапијата. Имаш проблем. Имаш кираджи во глава, во кираджи. Бубите лазат на секое место, буби, напред, назад, доле, горе, сегде бубите лазат, делириум, тременс, нешто, психози. Ама е да видиме како е кога одиш на психијатар. Ке легнеш на тоа креветот, докторов, овај, тука до тебе ке седне, и ти ке почнеш да си раскажуваш што те нервира, што ти фали, овој ти е мали, што чувствуваш, колку ги мразиш македонците, му кажуваш на психијатар, колку ги мразам македонците, само македонците ги мразам поише од жена ми, да. И докторов ке те праша, а да не ти направи лебе нешто тие македонците, кога си бил мал уште во развој, во пубертет, да не те напучиле овие македонците толку што ги мразиш, а? И ти ке му речеш на психијатар, кого бе да го напучиле мене? Да, да, а тебе, да не те напучиле македонците, толку што ги мразиш многу. Се оти сите фрустрации се нели од детството, ако си бил напаствуван, дај кажи си злоупотребуван, кажи си повреден како дете, или посесивена мајка ти или татко ти, па тамо ти се може денешни фрустрации, може би не те напучиле македонците. Татко ти, мајка ти, не ти дале да купи сладолет во лето, кога е најжешко, па фрустрација, травма. Така е, барем според Фройд, викаат психијатриве. А овие гешталт психологија, па не се многу далеко од тој концепт. И ти сега, како грк, викаш, ама не ми е бе мене македонец од татко или мајка, па да ми е фрустрација од детство. Абе, види, дечки, тебе не ти е, ке ти рече психијаторов, ама на твоите предци изгледа им е. Изгледа на овие од околу комшиве, уште им држи ќутекот што го јаделе од аце наш, големаш, и тоа како народи до ден денес им прави фрустрации, па не може да го преболат 2300 години. Аце, ки знаат како ги напучил, да, му го им дошол со валангата, ги пучеле без престан.
Абе, око не можеле да... Вака ги држале очите додека ги напучи, ги пуча лаце, вака ги држале очите да не им испаднат, вака, навој ги напучи, бамра, бамра, овие очи, вака ги држа да не им испаднат, а се мажи и што е... Така е, ако народот се третира како единка на психијатар. Значи, народите околу нас влечат фрустрации од кога биле мали народи, а ние, нели, ние не сме биле народ според нив, а според сите сме биле држава, а тие само биле градови држави, ситно, кикирики, боранија. Јадале чутек бе, ко волу купус, аце наш ги искинал ко свиња кеса. И шо е за еден чутек 2300 години, како велат старите? Кој ќе ти дојам таму, кој ќе те пуштам, низ раце ќе ме паметиш уште 2300 години. Е, ова е тоа изгледа. Не се сеќаваат бе на тој чутек. И свикаат, дај бе, сгази земји, ограби од кај знаеш, да не се повампират, па после кој ќе се расправа со нив. Нема врска што се помалку. Па јаце беше со 40.000 војска на Гавгамела, па и меба мајка на 200.000 персици. Чекай, чекай, чекай малку. А зошто бе иранциве немаат фрустрации со нас? Па нели они највише го јаделе чутекот од Аце? Го јаделе и небања до душот. Постојат сериозни докази, научни, аргументација, дека може би Таче, ој Таче, Аце! Ги напучил и иранците у тоа време, кои биле персијанци. Може имаат фрустрации иранциве, ама си чутат и почитуваат дека некојаш изеле чутек. И сите што ни се нафрлаат се на нивна црна листа. Наш што ни се нафрлаат, иранциве ги стават на црна листа. Не доживуваат како браќа, како иста крв, исти гени. Што е нормално, ако Аце ги напучил тоа, шинив, нели? Ај сега одете проверете да видите кои народи се на црната листа на овие некогашните персици. Персиците сите околу ги имаат ставено на чекирање. Само нас не ни имаат ставено на нивните црни листи. Пак ќе да држи мојава теорија дека добар чутек држи вода. Ама не е работата до тоа. Александар покрај тоа што мавал чутек, потоа и простувал. Извини, братко, што те напучив вака јако, просте до тие. Па, уште бил голем фраер. Кај ги напучил, па после и жените, им ги се женал со нивните жени. Да не остане ништо ненапучено, такви биле македонците во фалангата. Такви биле. Се да можел, се ќе напучиле. И козите, и магаринјата, и кавите, и во... сите ќе ги напучеле. Папагалите ќе ги напучеле, бе. И тигрите тамо ќе ги напучеле. А, не знам. Али има тигри, бе, овие тамо во Персија. Во Иран. Е, бемлига. Значи, се женал со нивните жени на овие што ги победил. Нели за да ја поддржи горната теорија на психијаторот дека... ние сме ги направиле. Веројатно тамо ни доаѓа нашава скромност. Знаеме дека цел свет сме го направиле. Дека сите ние сме ги правиле. Сите имаат македонски гени. Да, јапанци, кинези, американци, норвежани, шведјани, бе. Па тоа се бре, абе, плюкнати македонци. И ги плави, високи тоа, плави очи. Абе, македонци, бе, чисти. Само неам некои докази дека овој нагоре према Скандинавија тргнал со фалангава. А може тоа го кријат скандинаци, може нив ги напучил. Само не го знае тоа историјата, го скриле тие, ги уништиле тие документи дека тамо им влегол во Осло, во Стокхолм, во Хелсинки. Е, затоа се вика и Стокхолмски синдром, ако се сеќавате на она Стокхолмски синдром, да. Да, кога тие се заљубувале и во душматот, и во тој што ги окупирал, што дошол.
Ем ги окупирал, ем ги напучил. Емо вие, напучени ме му кара. Леле, колко сме заљубени, Аце, во тебе, во твоја фаланга. А вака никој до сега не напучил. Да. Е, тоа е стокхолмски синдром. Пардон, може да се каже и СДМовски синдром, затоа што сега овие СДС истото го прават со нивниве окупатори и овие нашиве непријатели што нив ги држат за мадината голи бричени. Исто си ги сакаат. Овие сакаат да ги сотрат, овие си ги сакаат. Стокхолмски синдром, класичен. Ете, зашто сите ги напучивме, сите личат на нас, а ние сме најубави, нели? Не мразат, ама ние ги сакаме, бе. Повеќе ги сакаме од нас би албанците, грците, бугарите и србите. Ги сакаме, бе, од срце ги сакаме. И покрај се тоа што ни прават. Во душа, срби, бе, да ви кажа, малку се смени ако нас. Ама па, која ќе се смени некој да не ме мрази повеќе, ја како македонец, тоа ми е чудно ко срби, бе, што некако престанаа да не мразат последниве години. И многу така ни се раѓа некој сомнеш, зошто бе повеќе не мразат, ние навикнати сме сите да не мразат. Нас не, за нас е ненормална ситуација никој да не мрази, некој да не мрази. Не сум навикнат бе некој да ме сака. Тоа е македонски синдром. Не стокхолмски. Не сум навикнат некој да ме сака. Шо има лошо тоа? Ја душманот да го сакам, тоа е нормално. Па прашање е и родената жена дали ме сака. Родените деца да ме сакаат, затоа, додека не мразат, радувајте се, бе, луѓе, некој ве мрази, зашо уште им држи влагато чотекот што го јаде од Аце наш, и што ги напучи пред 2300 години. Е, кој ќе почна да не сакаат, е, тогаш треба да ни се запалат црвените сијалички во глава, е, тогаш сме нафркале. Само еден Господ ќе знае тога што е причината што почнале сите да не сакаат. Тоа не е нормална ситуација, македонците, некој да ги сака, особено не соседите. Тие 30 милиона, ние 1.300.000. Абе, се осечам, ко небрусен диамант. Е, беш ми матер, ко елмаз, де? Ко мур у рана зора. Ви скокнал рейтингот, таче пак ке правел влада во 2024 година. Победувате сигурно. Цивил и таквите ко цивил пишуваат победнички бајки за вас. Ко бесправно унапредена полицајка славите во еуфорија со кренати раце, победувате. Јачи сте од судбине. Хој нон, ќе лапнете макарон. Не джабе за таквите старите рекле, пошти ги бе си прават бајрам со умот. Си го вртат у рингишпил паметот. Боледувате од најстрашната болест на секоја власт која забегала комплетно. Нарцисоидно слепило. Месечарење најаве. Идиоптерот башка не ви чини. Не успевате од скапите цвикери за сонце да ги видите ојадените и осиромашени граѓани кои плачат, угнетени под судството, извршителите неправдата и криминалот. Ама, а види чудо, нивниот глас да се броел, а не гласот договорено дođите, не гласот од калето, не гласот на рекетарите кои ни уништија 6000 фирми за една година и отпуштија 12000 луѓе за местење, со местење тендери. Се броел гласот на обичниот граѓанин, велите. Истиот е граѓанин кого го излажавте 7 милиарди пати за 7 години. И не беше само излажан, туку и умираше по болници, во сиромаштија, без лечење, во оган, во сообраќајки, на онкологија. Е, неговата фискална е огромна и не се скенира. Таа мора да ја платите, господа Хохштаплери, а народ се уште има многу. Не успеавте целиот да го избркате. Запамтете го ова. Сега, па до изборите. Саши и Грујо, ко беа во најјаката, најнарцисоидната фаза на власт, не ги мразевте толку, не ги мразевме толку колку ваш, што ве мразиме бе. Ние обичниве, овие неутралниве. Оние што излегуваат на избори само за да гласаат одинаед против оние кои се на власт, а забегале. Омразата кон вас таче што ја гаи секој македонец е како никогаш до сега. Кон било кој што владеел, за се што ни направивте, лично, на секој од нас.
толку сте бе чори ова да не го видите, не го гледате ова што ви го кажувам, не сте излегле на улица да прошетате, да слушнете што мислат граѓаните за вас. И јас многу се извинувам што не сум кој ни е од цивил и таквите, кој ти е од цивил, па морам вака сега брутално со вас. Ве чека таче изборен масакр, а не победа. Го читам тоа од очите на народот кој го понижувавте 7 години. Да, ама да го прочиташ треба да го погледнеш тој народ во очи, а вие не смеете ни да го погледнете. Пече погледот од народот. Пржи! Пржи! Чеша! Као трипер! Затоа најубавото ќе биде да го фрлите пешкирчето во рингот уште пред изборите. Колку и да е тоа, нели, пешкирски. Ама па вие па, што сте ако не сте ова? Мислам, со ова пешкириве. Затоа без еуфорија. Рацете доле, опашката меѓу нозе подвиткана и мукла. Ако случајно ви се пикнет в газ, стиснете заби. Навикнати сте. Да ме напучи кој стикне. И мукла бе, во мај доаѓа време за наплата на долгот, а вие ќе платите страотна цена. И не е лошо да си се спремите, да си извадите пасош и лични карти, да си купите вазелин, кондоми, може и лубриканти. Од бесплатните да не се потрошите случајно, да научите наместо «Не може нам нико ништа» да ја пеете «Неделја и сви сте ту». А мене с вама нема. Остајте си го Стефче, нека си ја пее. Немо му личи. Комачка со 9 животи е. И никој не може да ве спаси. Ни албанците, ни американците, ни папата, ни тој над папата, никаков трик, со вас е готова како партија. Пуштени сте низ вода, или по-скопски, низ воднјанска лизгалица. А, таа е заебана. Некој пијан воднјанец на сабајли истурил вода на снегот и сега одвилите на водно, ќе летате праву полицијска беко, па после десно на кај Идризово, ова Идриз бања на рехабилитација. И како што се слуша, почашијава нема да биде како први, тако други, него кидете комплет у меѓуетнички двојазични комбиња. Фатмир брат и таче брат и Зоки Евро и така натаму и така наваму. Нема веќе зајбанци и црни листи, бели ради, шатровачки финти од калето. You know my friend. Топтам бе, Сургун, Идрис Бања, ке се крира нова скопска доскочица или поговорка на македонски. Што си бе толку тиво кој СДС после избори? Пази, леджа, Мирко! На фркавте. Блон, блон.